СДСМ денес низ соопштение го споделија рецептот за ИПАРД кашата на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. ДПМНЕ од друга страна пак со реакција за хуморот на СДС, запрашувајќи ги каква смисла за хумор и душевна состојба има авторот на соопштението. За оваа лага ви се потребни Зоран Заев еден, Венко Филипче еден, СДСМ поранешен министер еден прстофат и пар роднини од Заев, по можност браќа, братучеди, море било кој. Како ја подготвуваме оваа лага? Еден Заев. Е сега, бидејќи Заев е жилав, мора долго да се динста. Еден Венко. Тука е дополнителен проблем. Тој е прилично нов и свеж, па мора да се измеша со нешто долго динстано. На пример, Заев кого претходно сте го маринирале. Сега сте веќе близу крајот, но не заборавајте, уште некој министер одлично се сложува со сево ова. Најдете некој поранешен министер, нормално од СДСМ градината, и доволен е еден прстофат. Ова дава посебен шмек. Стои во соопштението на СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ смета дека реакцијата на СДС е на ниво на состојба која е надвор од сферата на политиката, а повеќе во сферата на душевното здравје на авторите кои од ноторни криминалци прават жилави луѓе и жртви. На народот ова соопштение не му е смешно, ниту интересно, затоа што токму тој народ е ограбен и злоупотребена е неговата доверба од страна на паланички интегранти и лопови кои ја користеа политиката за свои цели. За сега, нивните платеници да раскажуваат вакви неинвентивни вицови и да сметаат дека кој знае што кажале. Тој ментален склоп и тој систем кој тие го имаа создадено е трулежот на македонското општество. Реагираа од ВМРО-ДПМНЕ.